Жирито едногласно одлучи: Основното училиште „Ванчо Прки“ и детската градинка „Вера Циривири Трена“ годинава имаат најубав штанд на манифестацијата „Шарено јајце“, која се одржува по седми пат. Замислата беше да го претставиме Исусовиот животопис, претставен во оние пет негови периоди од животот, почнувајќи од раѓањето, крштевањето, неговата служба, апсењето, судењето, смртта и на крајот, се разбира, воскресението, кое што е и цел за прославување на велигденските празници. Целта наша е да ги почитуваме и да ги поттикнуваме децата од предучилишна возраст да ја гајат и негуваат традицијата на овој верски празник. „Шарено јајце“ е манифестација на која сите училишта и градинки во градот ја покажуваат својата креативност. На овој начин на најмладите им се укажува дека вербата во Бога и традициите се стожерот на нашето општество. Столбовите на еден народ се верата и традицијата, така ние преку овие мали ракотворби, но направени со големи срца и со голема вера во Бога и во Христос, ја покажуваме таа наша вера и наша традиција. И сум среќен што сум градоначалник на такви училишта и на такви градинки, каде наставниците со децата се посветиле и направиле неверојатни креации. Велигденскиот базар денес го посети и министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска.